почитувани пријатели, партнери од Европската Унија, почитувани колеги, претставници на медиумите, дами и господа. Од суштинско значење за ефикасноста во работењето на полицијата е адекватното следење не само на трендовите во сите сфери на криминалот, туку и следење и прифаќање на сите нови техничко-организациони и други професионални стандарди со цел допустување на квалитетна функционалност, која што во секое време и при секакви услови ќе парира на тежината на предизвиците што се исправаат пред неа. Полицијата мора динамично и интензивно да се развива и унапредува во сите сегменти во своето работење. А особено тоа важи и за делот на конкретните оперативни ангажмани, како што е увидот на лице место. Дотолку повеќе што тоа е онаа базична, условно кажано, прва фаза, од чиј што квалитет директно зависат резултатите од севкупните истражни процеси. Во тој контекст сметам дека реализацијата на овој твининг проект, насловен како понатамошно јакнење на капацитетите за увид на лице место, има исклучително значење во понатамошната професионална и стручна надградба на полициските службеници кои што непосредно се инволвирани во таа фаза од оперативно истражното дејствување. Овој проект што до ноември идната година ќе биде имплементиран во Одделот за криминалистичко технички испитување и вештачење при Бирото за јавна безбедност на МВР, а финансиран во рамки на ИПА програмата, треба меѓу другото да воспостави надградена организационно-системска структура за вршење на увид на лице место, но истовремено и да воведе нови методи и стандарди за прибавување и транспортирање на докази од местото на увид, како и создавање на предуслови за акредитација на секторите за оперативна криминалистичка техника на регионално и локално ниво во согласност со постоечките европски стандарди. Генерално, целта е квалитативно подобрување на форензичките истраги во борбата против организираниот и сериозен криминал. Исто така, морам да потенцирам дека за нашите служби од оваа сфера од огромно значење е фактот што преку проектот ќе се подготват нови стандардни оперативни процедури, во согласност со препораките на Европската мрежа на форензички институти и најдобрите ЕУ практики. Тоа ќе ни помогне во натамошно интензивирање и продлабочување на меѓуполициската соработка во воспоставување на едно повисоко ниво на партнерство. На крајот, во оваа прилика, дозволете ми да изразам голема благодарност до Европската комисија, до нашите колеги од литванската и латвиската полиција, кои што заедно со нашите полициски службеници во наредните месеци ќе го реализираат овој проект зафат, овој проектен зафат вреден 1 050 000 евра. Верувам и очекувам во наредниот период дека ќе ги удвоиме напорите за реализација на вакви и слични проекти. Само со една цел: реформирање и структурирање на полицијата како кредибилна и професионално подготвена институција да ги остварува своите уставни и законски надлежности и обврски во борбата против криминалот и сите други видови безбедносни предизвици, а во име на безбедноста на граѓаните на Република Македонија. Ви благодарам.